15! Е, вака, по статистика, како што изгледа, ние би требало да тепаме. Е, сите истражувања викаат дали волку посто, толку посто, меѓутим, ова се, како да ти кажам, бројки, бе, никад не се знае. Ја мислам дека може да имаме проблем. Батка, што се секираш, бе? Абе, избори се местат милион години, ти мислиш ние, абе, ова се проверени рецепти, бе. Слушај ме сега, мамо. Изборните кутии ги прави наша фирма. Што се секираш? Па што? Изборна која, како што? Унатре со дупла преграда, тоа не се гледа. И сега нашиве што си гласаат, од една страна си гласаат, од друга страна одоздола имаш празни ливчиња. Овие и да гласаат, нивните ливчиња ги тргаш, овие ги попунуваме. Абе, што се секираш? Абе, тамо има и комисија, има претставници од другите, не е баш така. Други финти има. Не е толку едноставно ако те... Абе, плюс ливчиња се уба, бугарски воз ќе направиме, ваков воз, онаков воз. Не се секирај. То бугарски воз ти текна ли ние на скијање кога правевме со една девда, то ли? Па тоа! Еден ќе купи девда. 20 души на скијање. Таа картата, тама ќе тргне, дај му на други. Абе, не се секирај. Проверен рецепт, бе, батка, бе. Слушај. Башка, слушај да ти кажам, и да биде густо. А они истото ако го направат? Нема шанса да го направат они истото. Нема шанса, бе. Овие се рецепти и да биде тука негде од клошарскиве партии, гледаш колку ни се гребат сега. Ќе направиме коалиција, ќе влезат, правиме влада, ти милиарда посто ти гарантирам. Па еве да со Господ на помош, е. Ајде, Господ. И јас со Господ на помош и види. Кај е, оче, ти? Што ти? Шо е, бе, попе? Ја дојдов у мое лично име и у име на Отца, Сина и Светога Духа. И у име на Отца, амин. Шо е, бе, попе, да не почнавте и вие по партии да се учленувате, бе? Не. Шо е работа, ние не даваме више ни благослови, ни партии не интересираат ништо. Дојдени сме, една интервенција треба да направиме и тоа да се коригира, ќе ве молам подитно, за тоа што се работи за многу голем грев, тоа што го правите ви партии. Шо е грев, бе, попе, кажи ми? Шо правиме ние? Како шо е грев, бе? Нели е грев мртви гласаат таму на партија? Ај што местите избори, местите. Лом правите таму, што сакате, тоа правите, ама остајте ги барем мртвите, мајку му. Мртви луѓе гласаат, прости ми Боже, прости ми. Слушај, сега ти кажам, еве, сега види. Баш за тоа разговараме ние сега. Баш за тоа разговараме сега и нов закон ќе има, ќе донесеме, не се секирај ти, знаеме дека е грев. Од сега мртви ќе може да гласаат само до 40 дена. Може така ќе направиме. До парастос. Кога ќе му направат парастос, после 40 дена нема право да гласа. Добро, бар да се знае, да се има ред, тамање, така. Да се има ред некој. 3 години, 4 години. Е, и по статистика ние имаме поише такви што ни се тазе, и ќе може да биде, ќе се биде се по законот. Тоа си е. К15!